Прифаќањето на промената на парите, прифаќањето на промената на химната, на грбот и на знамето е надвор од секоја здраворазумска логика. Таквиот чин е во директна спротивност со државните и национални интереси. Никој не му дал право на Зоран Заев да отпочне разговори и дебати за промена на националните обележја. Никој не му дал на Заев овластувања да ги осуди борците од Народноослободителната борба дека извршиле геноцид врз Албанците. Секој ден станува сѐ појасно зошто Заев не сака да ја каже цената за добивањето на потписите и поддршката за формирање на идната влада. Народот гледа дека сѐ што е договорено е на штета на Република Македонија и македонскиот народ. Народот гледа дека Заев се чувствува пријатно и во друштво на политичари кои го негираат неговиот идентитет и тврдат дека пред 100 години не постоеле Македонци. Зоран Заев ќе ги прифати и нивните тврдења само за да обезбеди потпис повеќе со кој би дошол на власт.